Тест 5, задача број 5 од прв тематски тест по математика за осмо оделение. Задачата гласи: според податоците на цртежот, пресметај ја плоштината на триаголникот АБЦ. Имам правоаголен триаголник, хипотенуза 24, катетите не ми се познати и аголот овде во темето А од 30 степени. Како ќе решиме оваа задача? Формула за определување плоштина на правоаголен триаголник е: плоштината е полупроизвод од неговите катети, а не ја знам ни катетата А, ни катетата Б. Бидејќи аголот во темето Б е 60 степени, можеби некои од вас се пресметуваат колку треба да биде катетата А. Меѓутоа, ние ќе одиме постепено. Ја продолжуваме катетата БЦ. Од темето А повлекуваме уште еден агол од 30 степени, така да сега во темето А вкупно имаме 60 степени. Аголот во темето Б и преѓе ни беше 60 степени. Сега имам триаголник ОАБ со два агли по 60 степени, значи и третиот агол мора да биде 60 степени, бидејќи збирот на сите три агли на триаголникот изнесува 180 степени. Бидејќи хипотенузата е 24, растојанието БЦ, односно катетата А, мора да е половинка од неа. Значи, А е еднакво на 12 сантиметри. Тоа е она преѓе што го наговестував. Да определиме плоштината, А го знаеме, уште Б ни треба. А Б ќе најдеме со Питагорова теорема, Б на квадрат еднакво на 24 на квадрат, хипотенуза ни е 24, 24 на квадрат минус 12 на квадрат. Кога тоа ќе го уредиме, добиваме Б на квадрат еднакво на 576 минус 144, тие се квадратите на 24 и 12. Таа разлика пресметана е 432, корен од 432 добиваме 20,8, заокружено на едно децимално место. Ги имаме сите податоци, да се вратиме овде и да ја довршиме задачата. Б еднакво дробна црта 12 по 20,8 врз 2, се крати 2 и 12 со 2, ќе остане 6 по 20,8, а тоа е 124. Одговор ќе запишеме на предвиденото место и доколку вака ја решиме задачата, ќе добиеме 10 поени. Благодарам на вниманието.